како што е нашиот вообичаен поздрав, среќен ви ден, среќни луѓе. Денес екипата на Алфа телевизија се наоѓа во централното градско подрачје, поточно на булевар Кочо Рацин, во непосредна близина на Олимпискиот базен. И зошто сме овде? Која е главната, па да не кажам и единствена причина, за да најдеме некој случаен минувач, а целта на тоа наоѓање е да го усреќиме. И притоа тој или таа среќен минувач воопшто не треба да прави ништо и, што е најважно, нема што да изгуби, може само да добие, и тоа многу. И тој или таа случаен минувач можете да бидете и вие, било кој од вас. А сега да видиме кој ќе биде тоа денес. Од мојата лева страна една госпоѓа. Добар ден, среќен ден, среда, убав ден, како сте? Добро, добро. Дали сакате да си испробате среќата? Зошто да не? Не може да изгубите, можете само да добиете. Кратко ќе трае и безболно е. Штета, добар ден, среќен ден. Вие да не сакате да си ја пробате среќата, не сакате? Добро. Добро, добро, нема проблем. Не се движиме во тој правец, така, затоа што натаму ни се наоѓа продажното место. Еве во позадина уште една госпоѓа. Опс, опс. Добар ден, среќен ден, убав ден, среда, како сте расположени? Добро. Дали чувствувате дека можно да имате среќа денес? Не знам. Дали ќе одвоите 5 минутки за нас? Односно за вас? Одлично. Јас само вака да ви го ставам микрофончето. И сега да се запознаеме. Јас сум Искра. Ве знам по телевизијата. Јас сум Марија. Марија? Да. Убаво име, Марија. Убав ден испадна вака, сончев. Што правите? Само не сум од Скопје. Ако не сте од Скопје, од каде сте? Од Кавадарци. Од Кавадарци денес дојдовте? Да. Марија, многу ми е мило. Сега да ви појаснам, иако рековте дека ме знаете од телевизија, сепак не знам дали знаете што правиме во соработка со Државна лотарија на Македонија, Алфа телевизија. А гледам, ама не сум толку упатена. Гледате, ама се си велите, ова им се случува на некои други. Јас ја немам таа среќа, така си мислите? Ете, гледате дека тоа не е точно. Она што вие на крај ќе го добиете се седум грепки од Урбан стил, но претходно заедно ќе поидеме до продажното место на Државна лотарија на Македонија. Далеку ли е? Не, еве го веднаш е тука. Добро. Тука. Еве вака ќе ве завртам, Марија, натаму. Гледате каде пишува Лото 7? Ете, ајде повелете натаму да одиме, кратко ќе трае. А, впрочем, бидејќи рековте дека не сте од Скопје, ете да си ги знаете и продажните места и во Скопје. А кажете ми, во Кавадарци, честопати знаете ли да си уплатите лото или да изгребете некој? Не сте по тој спорт? Некој од вашето семејство да има добиено нешто? Не знам, јас имам една ќерка, не знам, не сум ги прашала и за тоа. Добро, ајде сега ќе пробаме тогаш. Што значи за прв пат ќе ни дојдете, Марија? Да ве запознам, ова е Елизабета. Јас сум Марија. Ова ни е Марија, која што вели дека нема апсолутно никакво искуство со Не, не, не сум такви работи, грепки, такви работи не. Такви не. Така, ќе си пробате среќа. Ќе си ја пробате среќата. Така ќе видиме денеска среда, среќа. Среќен ден, така е. Ништо не е случајно, нели? Да, Искра, да. Ништо, Марија, не може да изгубите во овој случај, можете само да добиете. Благодарам. Сега јас да ја прашам Александра, што ќе гребеме денес? Па, златна рипка би ја препорачала. Златна рипка, така? Златна рипка, да. До сега не сме ја гребеле? Не, не, немам ништо таква работа. Со парични. Аме ние во нашата игра не сме ја гребеле. Со парични добивки е грепката. Еве ги, овдека ги пишува. Да. Јас ќе мора да ја повторам, бидејќи ништо од овде не се слуша поради автобусите. Да, да. Станува збор за парични добивки. Да. Она што го знам е дека овие три треба да ги изгребеме. Добро. И доколку ни се поклопи со долните, во тој случај имаме добитна. Добро. Можно е да ги добиете и сите три. Ќе видиме. А еве што вели овде Марија. Имаме 15 добивки по 100.000 денари. Добро. Имаме 15 добивки по 500.000 денари. Добро. И имаме 10 добивки по милион. Каде е Господ, никој не, што вика старите. Ајде сега, значи, да си одбере Марија една, така? Така. Една. Одлично. Ајде, повелете, Марија. Сега што треба да правиме? Да. Прво, вака имаме гребелче. Немаме во моментов гребелче, добро, ај со паричка, среќна нека биде паричката. Или одозо? Овие три. А, овие? Овие три. Едно по едно ќе си ги гребеме, Марија. И да видиме дали случајно знакчето е исто со некое од долните. Чекајте да видиме, малку да не брзаме така. Овде имаме бројче. Да. Вели 10. Тоа значи дека не се совпаѓа, така? Треба да се повтори, треба да се А, треба да се пребара во долните полеви. Аха. Добро. Како обично ги гребат, прво почнуваат од доле па горе или што прават? Горе, Од горе си почнуваат, така. Елизабета, булевар Кочо Рацин, претпоставувам дека многу минувачи има, дали има многу љубители на грепките? Има, има. Да. Немам ништо. Е, сега, ама сега да видиме. Сега во долните полиња треба да ги долу. Да, да, да. Прво долу. И јас искрено прв пат присуствувам на гребење на златната рипка, така што јас не сум многу во тек, ама среќа Александра ни е тука да не искорегира. Е, сега треба едно од овие, значи имаме 1, имаме 10 и имаме 15, да ни се погоди со долу. Така? Да. Добро. Сите полиња треба да се изгребат. 3,37 сега за сега немаме. Нема. Полека, не брзаме де, не значи дека ќе нема. Така е, Марија? Така е. Значи, во првиот ред немаме ништо, колку што гледам, така? Нема, не. 3, 37, 39, 4 нема. Нема, но затоа имаме уште четири полиња, Марија. Ајде да видиме сега од овде дали ќе ни се погоди. Она што го бараме е 10, 1 и 15. Во не така. 11 и ова го викаат статива, кој ќе се згрешило за едно бројче. 49. Немаме. Ајде сега последната шанса. Ајде. Со убави мисли, да ни се отвори некој убаво поленце, по можност исто со некое од горните. Ах, за жал ништо. Ајде да си провериме сепак, вие си правите бип-бип на тоа компјутерчето, така? Проверка. Проверка една. Нема ништо? Нема ништо. Добро. Да сме живи и здрави. Нема ништо на таа една грепка, но Еве, извештајче дека Да, се да се по пропис, но добивате седум кои што не мора сега да ги гребете, ќе си ги однесете дома. Добро. Заедно со вашето семејство може да си ги изгребете. Благодарам. Седум грепки, всушност имате по една грепка за секој ден Да, од неделата. Ќерката, зетот и двете. А може и така да си ги распоредите. пет се подела. Одлично, а ни се ближат и новогодишните празници, Да, така што да. можете заедно поделката сите да си гребете. И верувам од седум дека сигурно ќе има Дај Боже, нешто, дај така, Боже, така. дај Боже. Многу ми беше мило, Марија, што ве запознав. Повелете, дојдете во Кавадарци, кај Гроздоберот. Кај Гроздоберот, да. Се видиме. Добро, на Гроздоберот и што се прави кога ќе се оди кај Гроздоберот? Има, да ви кажам, Се конзумира нешто, така? Да, да, има винска визба. Винце. Да, да, се Е, па ќе дојдем. И тоа голема екипа, мислам дека сите сакаат. Музика има. О, што убаво. Навечер има, мислам, од јул. Одлично. Ќе пеат. Марија, многу ви благодарам, убаво си го изрекламиравте и вашето родно место Кавадарци. Сите знаеме дека Да, таму да. има топли, А и среќни луѓе. Најчисто. Најчисто. Само да видите. Е, затоа да избегаме од овде, да одиме на почисто место. Уште еднаш многу ви благодарам, ви посакувам среќни резултати. Ова ни беше Марија од Кавадарци, првата среќна добитничка денес. Ова си се ваши, Марија. Благодарам. Ние сега си се враќаме во студио, што значи може да ги прогласиме веќе телефоните за отворени.